Детската градинка Пиколини се пресели на нова локација во скопската населба Карпош 4. Новиот објект ги задоволува сите светски стандарди за едукација и нега на деца во предшколска возраст. Градинката Пиколини веќе десетина години е втор дом на дечиња кои ја посетуваат. Но што е тоа што ја прави поразлично од останатите установи? Кога додавме и сакавме да започнеме вакво нешто големо, потекнуваше фактот дека пред се, нели, ние сме родители и сакавме да направиме нешто големо за кое што сакавме место каде што пред се децата ќе се чувствуваат безбедно, каде што ќе има многу љубов и топлина и каде што ќе се раќаат тука и ќе чекаат да дојдат секој ден, бидејќи пред се тука децата се среќни. Децата кои ја посетуваат градинката Пиколини, освен тоа што ќе бидат згрижени во најсовремени услови, ќе се едуцираат по програма која ќе им помогне полесно да ги совладаат предизвиците и задачите кога ќе тргнат на училиште. Ние адаптиравме Кембридж програма за предучилишна возраст. Одиме, влегуваме во јазична уметност, каде што го негуваме убавиот говор, љубовта кон книгата. Потоа влегуваме во светот на математиката, играјќи се и поигрувајќи се со бројки, со геометриски форми. Сме мали научници кои што истражуваат свет околу себе, се изразуваме преку музика и уметност. Зашто родителите би требало да изберат токму градинката Пиколини за своите деца? Прво, се работи за еден прекрасен објект, опремен по високи европски стандарди. Се работи за светска програма која што ќе овозможи на децата да, сеедно дали ќе одат во државни или приватни училишта, добро да се снајдат во едукативниот процес. Родителите се презадоволни од досегашната работа на градинката и очекуваат дека новиот објект ќе ги подигне стандардите за грижа и воспитување на уште повисоко ниво. Зошто вашите внуци одат во градинката Пиколини? Па затоа што според сето она од која е основана, можев да го видам и како грижа за децата и како образование за децата од многу рана, дури од најраната возраст, ми остави најсилен впечаток. И навистина, еве, и на моите пријатели, внуците и децата, но моите внуци и двата тука се и еве на неколку пријатели, јас сум повеќе отколку задоволен. Мислам дека сега сите тие стандарди се поместени уште повисоко, бидејќи истиот тим е тука во кој имам апсолутна доверба и мислам дека ова е навистина голем чекор за грижата на децата и за воспитувањето на идни генерации.